В услови на COVID-19, младата и талентирана авторка Ксенија Николова ја промовираше незината книга Незадоволна. Николова е активна во книжевната литература, а започнала да се занимава со оваа професија и својот прв роман го објавува на своја 20 годишна возраст. Зад себе ризница од дела, кои ги мамат љубителите на пишаниот збор и ги вметнуваат насловите во редот на едни од најчитаните кај нас. Потрагата да се пронеде среќата и со посвета за женската читателска публика, вели Николовска. Ова беше втора промоција, официјалната и првата промоција се случи на 31 октомври во Лани, во Книжаницата Култура, мојата издавачка куќа. Таа промоција исто така помина одлично, но секако беше во услови на пандемија, беше зима, се случуваше внатре со сите протоколи, така што немавме баш прилика и да се обратиме, да зборуваме малку за романот, така што тие прилики ги искористивме токму сега на оваа промоција во петокот. Незадоволна е презентација на едно секојдневие, теми со кои што секоја жена се соочува. Потрага по женската среќа, бидејќи жените постојано трагаат по нешто, па затоа инспирацијата е токму жената, вели Николова. Романот, како што многу пати до сега и сум кажала, е посветен на мојата женска читателска публика, но тоа не значи дека само жените препорачувам да го прочитат. Мислам дека секако секоја жена треба да го прочита, бидејќи се работи за потрагата по женската среќа и што таа значи, што женската среќа значи во суштина и што е една среќна жена. Доста е несериозен, изобилува со многу интересни моменти, многу полуки, секако секој читател ќе се го доживее на својот начин. Тоа е едно патување за секој читател, кое што му го препорачувам. Досега коментарите се одлични и секој го разбира романот на свој начин, секој извлекува своја поука и тоа на вистина ме радува. Дали да очекуваме промоција на ново дело? Не знам точно кога ќе се случи, значи процесот е во тек, јас кога е во тек не сакам многу да зборувам за него, но сакам да најавам дека да, се работи на нешто ново, но истовремено сакам да најавам некои убави други работи, а тоа е дека веќе неколку од моите романи се во преговори сме да бидат издадени на други јазици, така што конечно моето творење ќе излезат границите на нашата земја, со тоа се надевам дека ќе стане и символ на богатата литература која што ние имаме овде.